Охридско лето. Вие представува чудотворната мистерија. Представата Сијах Калем од врвните македонски драмски автори Илхами Емин и Јордан Плевнеш. Режија Владко Цветановски. Продукција Турски театар Скопје. Настапува целиот актерски ансамбал на Турскиот театар, меѓу кои се и врвните Мустафа Јаша, Бедија Беговска, Елиеса Касо, Осман Али, Несрин Тај, Сузан Акбелге, Филис Ахмет и други. Представата ќе се одржи на 9 август 2010 година во Центарот за култура Григор Парличев во 21 часот. Ексклузивно. Представата може да ја проследат само 99 гледачи. Има превод на македонски јазик.